Ние не сме против извршителите, ние сме против оние кои што го кршат законот за извршување, а тоа е група на извршители кои што под заштита токму на оваа комора на извршители. Затоа побаравме од Основното јавно обвинителство да постапува и да го испита овој случај. Ние немаме рамномерно распределување на случаевите каде што како добавувачи, како побарувачи се јавуваат комуналните претпријатија. Туку имаме само одредена мала група на пет-шест извршители кои што се привилегирани и кои што се сомневаме дека се во некоја финансиска спрега со управниот одбор на Комората на извршители. Затоа бараме од Основното јавно обвинителство да делува и да го испита овој случај. Сте поднеле до сега, можеби, пријава против нив? До сега имаме побарано повеќе пати да делува Основното јавно обвинителство, меѓутоа тоа ни еднашка не излегло во пресрет. Или сме одбиени, или воопшто не сме информирани за постапката. Значи, ни еднашка Основно јавно обвинителство не делувало против целиот овој криминал. Од почеток, од доверителите до крај, до извршителите. Дали ќе ги посочите конкретните лица за кои се сомневате дека се корумпирани? Ќе кажам само дека постојат кланови, значи, во извршителската дејност, и тие кланови се фамилиарни поврзани. Значи, можете да го видите кланот на Ленинова, кој што има таму тројца извршители. Постојат и други кланови кои што се поврзани и со нотарите. Така е кланот на бившата претседателка и на Комората на нотаријатот. Значи, тие кланови може лесно да се откријат, доколку сака јавното обвинителство. Што мислите за новиот закон за извршители? Ние прво го повикуваме Министерството за правда да не повика на јавна расправа, да не биде од затворен тип како прошлиот пат на 2.2. кога се одржа таа јавна расправа, туку да ги вклучи и граѓанските организации и оние граѓани кои што врз нив се применуваат овие закони, за да си го кажеме своето мислење, да дадеме свои предлози за измена на овој закон. Сметаме дека овој закон треба да се доработи и нашите барања, како што е основното барање за враќање на извршителите под ингеренции на судот, да се применува. Дали мислите, ако се вратат по ингеренции на судот, дека можеби ќе се средат и овие кланови кои вие ги споменувате сега? Да, значи, ние сме сведоци на брзо богатење на одредени извршители, тоа го имаше во јавност, има одредени листи. Ако ги проверите тие лица, тие извршители, ќе видите дека се тие тесно поврзани со Комората на извршители.